Драган Ковачки, носителот на листата за пратеници за изборната единица 3 од ВМРО ДПМН, денеска имаше средба со Брегалничкиот митрополит, господин Иларион, од кога побара благослов за предстојните избори. Па за нас представува огромна чест што имаме средба со митрополитот. Тука сме за да побараме благослов и се надеваме дека ќе го добиеме. По полчасовната средба на Ковачки со Брегалничкиот митрополит господин Иларион, неговото високо преосвештенство изјави. На секого му даваме благослов да е жив и здрав, да има успех во животот. Во меѓувреме, Ковачки напомна дека време е за нова иднина, нова надеж, нови проекти со нивниот председателски кандидат Гордана Силјановска-Давкова. Време е Македонија да добие мајка на нацијата. Време е професорката Гордана Силјановска-Давкова да стане председател на сите граѓани на Македонија. Македонија горда, Македонија исправена и секако Европска Македонија.